Здраво, ова е 212-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Lost Daughter на Меги Джиленхол, во кој станува збор за Леда, глумена од Оливија Колман, која што е средовечна разведена жена, која работи како професорка по компаративна книжевност, која истражува италијанска литература, но во мигот кога незините деца ќе го напуштат домот и се преселат кај нивниот татко во Канада, Леда ќе заглави во самотен период. Но наместо да биде совладана од теговата на осаменоста, таа чувствува своевидно ослободување и одлучува да оди на одмор во крајбрежното градче Киопли во Грција. Иако неколку денови ќе пронајде спокој, па дури и уживање во самотијата, таа ќе се пресретне со една фамилија, чие што присуство на плажата ќе го разбранува низиниот живот. Откако ќе исчезне омилената кукла на ќерката на младата мајка Нина, која ја глуми Дакота Џонсон, Леда ќе се обиде со напливот на спомени од незиното одминато животно искуство, поистоветувајќи се со сопствените мигови кога таа била млада мајка, преиспитувајќи ги тешките одлуки кои морала да ги донесе, кои имале неизбришливи последици за незиното семејство, за да ја впрегне паралелата со Нина. Джеси Бакли ја глуми Леда во травматичните флешбек секвенции од незиното минато. Иако ова дело треба да представува едно себе испитување и себе осознавање, збогатување на сопствениот идентитет со нови искуства кои ќе го зацврстат карактерот, се стануваме на една турбулентна животна сага која е иницирана од немилото соочување со натежнувачкото минато, која остава проблематични последици, неколци на нереализирањето, кои предизвикуваат носење на непресметливи одлуки во сегашноста. Леда е лик со бројни јадежи, кои се наталожени со текот на стекнатото животно искуство, кои ги паралелизира со младата мајка, која не и дава доволно внимание на незината ќерка и се чувствува задушено за времето кое го одвојува за неа, налик Леда во минатото. Ова е филм за проблематиката на мајчинството и потребата за внимание која ја имаат малите деца, а родителот не баш секоја минута од денот може да ја посвети на нив, што раѓа фрустрација со која се поистоветува Леда, навраќајќи се на спомените на премолченото гневење, амалгамирано со депресивни тенденции на незадоволство, никнато во сопственото тело кое бара отвор за да понира во облик на револт, на крик. Иманентната потреба за бегство од изградениот живот при невидливите окови и менажеријата, која не дозволува да се дише воздух, го притиснува ликот да изнаоѓа вентил за ослободување и канализирање на душевниот талок на секој можен погрешен и себе уништувачки начин. Само да напоменам, не баш сите компаративисти имаме потреба за компензирање на реминесцентните неуспеси во животот, но не сме ни имуни на себе измачувањето. Филмот започнува со ликот на Леда, додека се струполува на плажа, што е јасна индикација која адекватно го сумира делото. Грубо е нарушен спокојот на Леда на идиличната оаза на мирот од наездата на посетители, кои дури и со помош на глисери се истовараат на плажата, но еминентен е воајеризмот со кој се студира Нина од страна на Леда, млада мајка која е во спрега помеѓу привлечноста која предизвикува кај младите момци и задолженијата на родителствувањето. Првата конфликтна колизија помеѓу проблематичната фамилија на Нина и Леда е во мигот кога тие ја замолуваат да се помести на лежалките, а таа одбива да се покори на нивните барања, сметајќи дека таа е некултурна и нема обзир за нивните потреби, со оглед на тоа што сите други ликови на плажата се NPC-а во нивните животи и мора да се однесуваат како што тие би посакале. Едноставно, не се сите дружелюбиви екстроверти со непознати како нив. До крајот на филмот Леда е таа која е погледната со прекор од страна на фамилијата на Нина и протерана од плажата со истите тие неми погледи, не баре се наострени сечил. Стравот, кој секој родител го има од губењето на детето, е уште една нишка која ги поврзува Леда и Нина, како и посесивното приврзување на ќерките со мајките и незадоволството кое се создава од таа зависност на детето, инклинирајќи ја неможноста за дишење во семејството. Впрочем, иницијално не се несовесни мајки во прашање, но кога ќе дознаеме дека своевремено 3 години Леда ги напуштила ќерките поради императивот за себереализирање надвор од границите на семејството, многу лесно може да се впрегне паралелата со Нина, која има тенденција апартманот на Леда да го употребува
зборува за вонбрачни ескапади, како што се наговестува. Леда во една конфронтација посочува дека незадоволството кое ја плени нема да и помине, нема да може да се ослободи од таа душевна напаст, што е констатација која ја сугерира Леда, до која има дојдено од незиното животно искуство. Тоа не значи дека комплетно е поистоветувањето помеѓу неа и Нина и согледбата што важи за едната, не мора да значи дека е применлива и на другата. Сепак, тие се две различни жени кои живеат во сосема поразлични околности и гномите на едната не се факсимил на другата. Ајде да ја земеме куклата предвид. Исчезнувањето на објектот кој предизвикува вознемирување на фамилијата на Нина. Тука Джиленхол остава максимална слобода за толкување и проектирање на гледачот зашто Леда ја краде, која таа ни дава назнака дека за неа грабежот бил игра. Таа сведочи на агонијата на барањето на куклата и упорно не ја враќа. Интригантна поставка на овој објект, со кој се приврзува и Леда и станува уште еден чинител на поврзаност помеѓу неа и Нина, кој не сака да го испушти од незините раце, не баре алузија преку која ќе компензира за нарушената релација со незините ќерки, а репресијата ќе најде извориште за неконтролирано да бликне. Морам да напоменам дека посетени компаративистички симпозиуми со овации и аплаузи и меѓусебна колегијална почит е научно-фантастичен подвиг кој не соодветствува со реалноста, барем не таа која ние ја живееме, во држава во која неписменоста се величи како животен дострел, а не пак да се дебатира за јајци или за лингвистичко силување. Вечна болка ќе предизвика соочувањето на себереализацијата на професионален план наспроти обврските кои доаѓаат со растењето на децата, така што го добивам мнението дека не се имуни на овие дилеми и превирања протагонистките. Неопрослив ми е само еден маниризам кој морам категорично да го осудам, а тоа е кино некултурата на дечиштата пуштени од Синчер во одморалиштето, кои не се под надзор на родителите. Уште една одлика на необразованоста, непочит надграден со непрекор, што за мене е недозволив. Децата, ако не го добија саканото внимание, ќе го компензираат на сите погрешни места во погрешно време, стимулирајќи го и оправдувајќи го тоа однесување во друштвото. Често повторувам дека круцијално е за режисер дебитант на првото долго остварување да соработува со искусен кинематографер, не само за да може да биде распределен товарот на реализирањето на филмот, туку и да се изнајде можност за пополнување на несигурностите околу дефинирањето на саканата визура, па затоа Меги го направи соодветниот избор, снимателката за која ви говоре во епизодите за Happy as Lazaro и Never Really Sometimes Always, Хелен Лувард, да застане зад камерата, за да може да ја преточи невидливата и неизречива агонија на ликовите низ призмата на филмскиот ракурс и јазик, што ќе резултира со посакуваната неудобност во секој кадар снимен на рака, во кој камерата ја нарушува интимата на ликовите. Музиката ја работи британскиот композитор на Lock Winter's Bone, Peaky Blinders Run и The Third Day, Дайкон Хинчлиф, кој иако го воведува гледачот во филмот со милозвучното пијано и гудачка свита, провлекувајќи се со сентимент на елегичност во флешбек секвенциите, значително се интензивира во тензичните секвенции кои се одвествуваат на трилер елементите. Препознатливата композиција на Бон Джови, на која танцува Оливија Колман, има огромно значење за мене, така што излишен би бил секој коментар за неа, кој е коренито пристрасен, но многу ми е мило што ја има во делото воопшто, иако грубо е прекинато уживањето во танцот на Оливија во крупен план. Искусната техничка екипа е надополнета со монтажерот на последните дела на Тод Хейнс, Джим Джармуш, Кари Фукунага и Виктор Јаковлевски, односно Алфонсо Гончалвес, ја има тешката задача да најде начин да ги вткаи нитките на трите силни женски ликови и нивните испреплетени животни патила, две од сегашноста и едно од флешбеците на минатото, немајќи потреба на визуелен план да се направи дистинкција во временските засеци. Несомнено дека кога актерка со богата филмска кариера ќе одлучи да застане зад камерата, најголемо внимание ќе биде посветено на обезбедување на најсоодветните услови на актерките за да имаат простор и можност да ги демонстрираат нивните способности. Таков е случајот и со овој условно кажано актерски филм, кај што Оливија Колман, Джеси Бакли и Дакота Џонсон имаат доволно простори и сочни ликови за оживотворување. Морам да признам дека многу ми се допадна улогата на порно режисерката која имаше Меги во серијата The Deuce, улога која ќе си земам за право да ја напоменам како увертира во незината нова професија. Сепак, режирањето не е само глумење на режисерка пред камера. Првиот филм на Меги зад камерата, кој го погледнав, е кратката вињета од ТВ серијата Homemade,
кај што ме изненади што сними една научно-фантастична дистопија која ја сосредоточи со помош на Пабло Лорейн, предводена од незиниот сопруг Петар Сарскат, за кој се разбира дека има улога и во долгометражното деби, која е адаптација на новелата на Елена Феранте. Неминовно е да прашам каде се машките ликови во овој филм, дали се доволно образувани и детализирани или извршуваат само поединечни детерминирани функции, иако има простор за нивна надоградба. Во некои домени е преголем залак режирањето на делото за Меги, кое не демонстрира неконзистентност и недоследност во неговото склопување, меѓутоа мора да се внимава каде ќе меандрира приказната, затоа што постои опасност непотребно да се развлече действието во дигресивни клисури кои не придонесуваат ниту за надоградба на ликовите, ниту за туркањето на действието напред. Проблематичен е филмот за категоризација и компарирање со други дела, но во одредени домени на нереализирањето допира и до тали, за кој ви говори о видеологија, но иницијално душевните јами се истражени во A Woman Under an Influence предходно, а бегството од обврските се асоцира и во The Escape. Наездата на посетители не е толку нападна и воочлива колку во Mother, а многу други трилери од 80-тите и 90-тите ја тематизираа женската обсесија за сите да ги реферирам, додека пак последниот филм со неименувани превирање на главниот женски лик, кој беше застапен во видеологија, беше Спенсер. Филмот ја имаше својата премиера на Венецијанскиот филмски фестивал, кај што ја доби наградата за најдобро сценарио, а потоа играше во Телјурайд, Цирих, Њујорк, BFI Гент и многу други фестивали, кај што најчесто се закитуваше со наградите за најдобро дебютанско остварување, освојувајќи 4 Готам награди, добивајќи 2 номинации за Златен глобус и 4 за Independent Spirit, пред да биде дистрибуирано Netflix. Одличната изведба на Колман во најмала рака заслужува да биде наградена со номинација за Оскар, но не е тоа единствената добра женска изведба за оваа година, иако Колман демонстрираше дека умее да жонглира со различни емоционални состојби и да допре до различни потиснати одредници на свеста и подсвеста на ликот, да го изглуми неискажливото допирање до емоционалното рамниште кое е нужно за овој слоевит лик, за да се мапира пространството на душевните јами. Ова е солиден дебютантски филм за неприродноста на мајчинството и одговорноста која ја предизвикува од гледувањето на деца, но и последиците кои ги предизвикуваат во животот на мајката, која, ако е грижлива, ќе носи нужни жртви на кои не е подготвена секоја мајка, посебно не онаа која нема доволно време за посветување на најмилите. Мајките им се потребни на децата, исто колку што децата им се потребни на мајките. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Lost Daughter од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 212-тото издание на дигиталната архива видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите ви рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!